Матурантите на Државното музичко училиште од Битола, завршувањето на средното образование, покрај матурските прослави, го одбележаа со матурски концерти. После заедничкиот концерт на сите матуранти, следува и поединечните концерти, помеѓу кои и онај на Диана Мирчевска. Овој концерт за мене е од огромно значење. Не ми е прв солистички концерт, но многу ми значи бидејќи се одржува на денот на роденденот на мојот професор. Во класата сум кај професор Зоран Маневски и ќе бидат изведени дела од Бах, Сарасати и Вијњавски. Мирчевска, образованието го продолжува во Скопје. Факултет продолжувам во Скопје на Факултетот за музичка уметност, исто така виолина. И искуството од средното училиште ќе ми остани во сеќавање за секогаш, бидејќи покрај знаење се стекнавме и со многу дружби и изградивме такви спомени кои за секогаш ќе останат дел од мене. Учениците од Државното музичко училиште редовно учествуваат на надпреварите во Македонија, како и на интернационални надпревари, добитници се на голем број награди, а солисти од музичкото училиште учествуваат на концерти со Македонската филхармонија, исто така тие се вклучени во Европскиот оркестар на млади музичари. Како институција со високи професионални квалитети, Државното музичко училиште активно е вклучено во културното живење на градот и регионот, организирајќи концерти по повод отварање на изложби, литературни презентации, со работка со други здруженија.